На почетокот на месец јуни Штипската филтер станица бележи зголемена потрошувачка на вода. Според беносуминатата година во овој период кога температурите беа повисоки и немаше врнежи од дош, во изминативе неколку дена регистрирани се рекордни 185 литри во секунда. Просекот лани за цел месец било околу 190 литри во секунда. Просечната потрошувачка во овој период се движи околу 16.000 метри кубни или околу 180 до 185 литри во секунда вода. Минималната потрошувачка за овој период изнесува 90 до 95 литри во секунда, додека максималната потрошувачка достигна до 250 литри во секунда вода. Останува апелот до граѓаните за рационално користење на вода. Од филтер станицата велат дека располагаат со доволни количини на вода и им гарантираа на Штипјани дека со рационално користење од нивна страна ќе нема рестрикции оваа година. Освен подземни води, филтер станицата е способена за превземање и преработка на површински води.